Пазарџиите можат да здивнат, но само до следната година. Со 57 гласа за и 12 против, Собранието го усвои одложувањето на примената на Законот за трговија со зелени пазари. Одлуката следува откако изгласаните одредби предизвикаа гнев кај пазарџиите и поради обврската да плаќаат лиценца од 60 евра. Измените предвидуваат за три месеци да се одложи донесувањето на подзаконските акти и регистрацијата на пазарџиите да започне со примена од 1 јануари 2020 година. Пратеничката група на СДСМ и коалицијата иницираше одложување на спроведувањето на измените со цел да овозможиме време преку широк процес на консултација и дебата да се дојде до едно заедничко решение. По усвојувањето на овој предлог, веднаш започнуваме процес на консултации со сите засегнати страни. Пратениците од власта го одбија предлог законот на ВМРО-ДПМНЕ, со кој лиценците требаше да бидат целосно укинати, како што бараа и самите пазарџии на протестите преку собирањето потписи. Од опозицијата пак обвинуваа дека одложувањето на законот бил во пресрет на изборите и велат дека истиот наместо да им помогне, тој ќе им одмогне. Со штетниот закон на СДСМ се воведуваат казни од 1500 до 2000 евра и се бркаат пензионерите и хонорарците од зелените пазари. Законот кој што го донесе СДСМ директно ќе удри на најмалку 20.000 граѓани кои што егзистираат продавајќи на зелените пазари. Власта мора веднаш да престане со хајката по луѓето од зелените пазари, казните со илјадници евра и понижувањето на оние кои чесно работат. Инаку опозицијата не се откажува. Најавува дека ќе организира јавни расправи за да посочи штетноста на новите правила, кои засега под притисок на пазарџиите беа одложени за следната година.